Privршува третата фаза од реконструкцијата на Народниот театар во Куманово. За оваа фаза Министерството за култура одвои само 2 милиони 800 илјади денари. Средствата се искористија за делумно партерно уредување на дворот, поставување на пристапни рампи за лицата со попреченост на двата влеза и канализациона мрежа. Надлежните од театарот очекуваат Министерството да издвои средства и за останатите фази. За две недели би требало да заврши третата фаза, изведбата од третата фаза од реконструкција на театар Куманово. Со финансиите кои се одобрени од Министерството на култура ги искористивме во максимум. Со парите што ни беа одобрени, а како што рековте, се уредува партерното уредување, делот пристапните рампи за лица со посебни потреби на овој влез тука и на задниот влез и делот канализационата мрежа која не постоеше во театар Куманово, сега е направено сето тоа како што треба по сите правила. Таму ќе има втор влез во влезот на театар Куманово и можност и да се играат некои мали камерни театарски представи во тој дел, кога ќе се направи како што треба во следните фази. Реконструкцијата на театарот ја одолжи актуелната криза која ги покачи цените на градежните материјали. Во првата фаза беа одобрени 10 милиони денари, во втората фаза 7 милиони денари, во оваа трета фаза, која можеме да кажеме дека некоја меѓуфаза, бидејќи требаше да се искористат средствата, бидејќи беа малку одобрени, тоа се 2 милиони 800 денари. Се надеваме дека за следните фази ќе има повеќе финансиски средства. Па установуваат уште 4 фази, бидејќи треба да се реконструира кровот, треба да се реконструира сцената, гледалиштето и на крајот на најголема фаза, како што вела, техничкиот дел, опремата во театар Куманово, за да може да функционира како што треба. Поради реконструкцијата, повеќе од 2 години во Центарот за култура функционира и Кумановскиот театар, македонската и албанската драма. Актерите заедно со љубителите на театарската уметност со години бараат нова, модерна и функционална на установа. Сегашната зграда на театарот е изградена во 60-тите години.